Подготвивте за велигденските празници? Па вака, за велигденските празници, во корелација со Советот на родители и ученичката заедница при Основното училиште Владо Кантарџиев, традиционално, секоја година пред Велигден се организира велигденско попладне, каде што ние, одговорните наставници по македонски јазик, ја подготвуваме културно-уметничката програма во корелација со нашите ученици, заедно, каде што тие претставуваат традиционални, се извинувам, велигденски песни, каде што преку тие песни успеваме барем малку да го допреме оној наш традиционален македонски дух преку игра и песна во непосредна корелација со гледачите. Еве четврта година по ред, традиционално велигденско попладне се претставуваат учениците, односно ученичката заедница, со програма, со пригодна програма, каде што покажуваат што умеат од областа на литературата, од областа на музиката, со стихови, со песни, така, мислам дека. Па и ние сме дел од организацијата, сите сме многу заинтересирани, вклучени сме. Не сме всушност главни, ние организиравме ова велигденско попладне и сите сме многу заинтересирани. Советот на родители и ученичката заедница ја организираат оваа манифестација. Која е целта на манифестацијата и, еве, малку пошироко кажете ни кои се активностите кои што ја пратат оваа манифестација? Советот на родители заедно со ученичката заедница денес организира традиционално велигденско попладне, кое што стана традиција во ова училиште. Тоа е затоа што ги учиме децата да ги негуваат традициите пред големиот празник Велигден. Колку мислите дека во училиштата треба или не треба да се организираат вакви манифестации кои што имаат на некој начин верска основа? Не мислиме дека треба, затоа што ние веронауката овде не ја преповедаме. Само ги негуваме традициите кои што ги негувале и нашите баби. Следниот. Имаме одредени картички на кои го пишува бројот на кој е ставен до секој производ. Па сметам дека пред се треба да се негува религиозната традиција, односно верските обичаи на нашиот народ. Тоа треба да биде застапено секојдневно. Мислам да се почитуваат сите празници во континуитет и да се почитува секаков тип на традиција.